moram da kažem da je ovaj tim na Akademija Pandarf je isključitelno mlad, znači zborom neiskusan v odnos na nastapite v првата лига. Освен Сашко Пандев, Дориев, Стоилов, Иванов, кои што се веќе поискусни, сите други се деца кои што имат по десетина настапи во првиот тим. Мислам дека станува збор не за физички пат, повеќе за психолошки пат, после неколкуто промашни шанси се повторува правилото дека ако не постигнеш гол, ќе примиш гол и сето тоа се случи. Мене повеќе ме загрижува психолошката нестабилност, посебно кај нашиот најдобар играч Дориев. Значи, мора ние да растеме од надправа на надправа и мора да веруваме дека само со победи мораме да градиме победнички менталитет. Во минатото првенство изгубивме многу бодови во 23-та-24-та минута. Мислам дека оваа година ќе биде пресвртница и ќе освоиме многу повеќе бодови на крајот на преборот. Само Гулманов беше во оној состав од засилувањето. Може да ги очекуваме веќе во следниот дуел против Беласис? Така, значи Аце Стојков право за настап се стекнува во второто коло. Стојан Стојчевски денес влезе во вториот дел, се уште не е 100% фит. Го очекувам Стефан Костов, новото засилување кој што ќе донесе голема стабилност во одбраната. Така да мислам дека во наредните 4-5 кола ќе се комплетираме целосно и ќе се обидеме да освоиме колку што можеме повеќе боди. Што може да очекуваме во Струмичкото дерби? Во Струмичкото дерби далеч се поискусен тим, има давам предност на нив, значи ние ќе се надигруваме. Се надевам дека младите момчиња ќе се вратат после овој психолошки шок и мислам дека ќе одиграме добар натпар кој е подобар нека повеќе.